Доведи го даскалът. Не пущай го отпред очи да не прави уйдурма. А овой песеник, води го в друга соба и стави го под ключ. Разбирам, ефенди. Одам кай кай макамот. Ви се гледа поразбран от юзбашијата. Деца ли почнавте да апсите кай макам ефенди? Детето, да не сбъркало нещо, а јас не знам. Рече го испратил учителот во Прилеп. Поарно да го распрашам учителот. Мелки нешто знае. Добар ден, учителе. Добро што дојде. Разбрав па го земале Никола, знаеш ли зошто? А јас дойдов тебе да те прашам. Вчера како да станала некој збрк? А ти реков да припазиш на детето. Вчера Никола за прв пат не ви дојде на училище. Како? Па зарем ти не го испрати? Во Прилеп кај инспекторот однесе писма. Ама како в Прилеп човеку? При сиот ум се испрачали дете толку далеко. Но, дури сега не знам што да мислам. Ме лажеше дека однел писмо во Прилеп. Се плашам да не е замешан во убиството на Али Саид и на собирачите на данок. Какво убиство? Собирачите на данок од Рувци. Е. Сите си изтепани кога заминале кон селото Горна Дивац. Ами сега? А може би Никола нема врска со тоа. Ништо, ќе почекаме. Ти не оди на полиција, прави се како да не знаеш ништо. Можеш да испратиш мајка му, жените не се подсомнуваат. Ти благодарам за својата учителка. Нема друго, ќе чекам. Со здрави. Јузбашијата рече да бодеш веднаш кај него. И по патот, додиш како што треба да не правиш некој во идурма. Гледаш дека сум на час, како да ги оставам децата. Јас ти реков што рече Јузбашијата, ти како сакаш. Деца, ве молам да го продолжите часот додека се врате. Отворете ги читанките и читајте го новото четиво. На глас, Митре, ке читаш ти. Thank you.
Dobar dan, Juzbaši Efendi, si me vikal. O, Bujrom, Bujrom, Daskal Efendi, sedni. Не сум за седнување, имам час во училиштето. Деде! Ако пропадне часот, Дунјата нема да пропадне. Нашите деца не одат на училиште, па знаат да држат толку голема царштина. Седи. Сакам нешто да те прашам. Прашај, Юзбаши Ефенди, ако знам, ќе одговорам. Аферим. Аферим, Даскале. Кажи ми, оној чоджук на Јана Кикарев беше ли вчера на училиште? Од кога власта почна да води сметка за тоа дали нашите деца одат или не одат на училиште, Юзбаши Ефенди? Одговарај што те прашувам, беше или не беше? Па и беше, и не беше. Како бре тоа и беше и не беше? Па прво дојде на училиште детето, но јас имав едно писмо да му испратам на инспекторот во Прилеп, итно. Го замолив да го однесе. И велиш, дете дури во Прилеп. Па децата имаат брзи нозе. Надолу стасува за 2 часа, а за назад кога ќе стаса. Затоа го фати ноќи. И велиш, важна работа, а? Избаш, Ефенди, ние сме пред годишни испити. Инспекторот треба да каже кога ќе дојде и кај нас, да се подготвиме. Еве, ми испрати одговор. Еве го писмо, прочитај го. Ѓаурско писмо не разбирам. Добро, Даскале, штом велиш ти, може да е така. А може и да не е така. Ќе почекаш малку, јас имам една работа. Ти кажеш ли ти бе, каде беше вчера? Во Прилеп. Во Прилеп, а? Твоја Даскал вели дека не те пратил во Прилеп. Како не ме пратил? Инспекторот ми даде писмо, а јас му го дадов на учителот. Лазеш бе, добуш! Ќе те пратам јас тебе, сурбун, брз, брз, табу! Проклетно. И, Даскале, можеш да се одиш. Избаши, Ефенди, од кога власта на неговото величество султанот, господа му ги умножи годините, почна да апси деца? Безбели има зошто, Даскале. Јас сум учител на тоа дете. Ако имате докази дека е криво, добро. Но ако нема, да не оди работата до валијата во Битола. Докази нема, Даскале. Ама тој чоджук брка некои работи. Добро, земи го и води го на училиште. И вие да скалите матите вода. Јас не дозволувам никакви инсинуации, Юзбаши Ефенди. Ајде, ајде! Земи го тој ешек и оди се. Ешлеф! Бујрум, Ефенди. Пушти го тоа копире да си оди со Даскалот. Thank you.
Pusti ih. Ovoj pat lesno pomina, Nikola. Vi blagodaram, gospodine učitelje. A možeš li da mi kažeš kada beše včera? Ама... Де ти да не кажува? Се заколна. Браво, браво. Треба да држиш збор. Сега слушай. Во борбата за слобода потребна е храброст, но потребен е и ум. Ако продолжиш вака, ќе станеш вистински член на нашата внатрешна македонска револуционерна организација. За сега запамети го само тоа име. Кога ќе дојде време, ќе ти кажам повеќе за тоа. А не се ли тоа и ајдутите, господине учителе? И ајдутите, и ајдутите, но ова е нешто многу повеќе. Ова е сиот наш народ, и старо и младо. Значи и децата, учителе? Реков сите. Читав, ама никој не слуша. Добро. Да го продолжиме часот. Хајде, седни се на место. Митре, кажи ја песната. Орелски крилја как да си метнех и в наши стърни да си прелетнех. На наши места ја да си идам, да видам Стамбул, кукуш да видам. Ако каковде сънце ме сретит, ако пак мрачно сънцето светит, на път далечен ја ќе се стегнам и в други стърни ќе си побегнам. Каде сънцето светло угревјат, каде небото звезди посевјат. Овде је мрачно и мрак мопива и темна магла земја покрива. Мразо и снего и пепелници, силни ветрищеви улици. Околу мгле и мразо и земни, а в грди студо и мисли темни. Не, ја не можам овде да седам. Не, ја не можам мразо и да гледам. Дајте ми крилја ја да си метнам и в наши стърни да си прелетнам. На наши места ја да сидам да видам Охрид, Струга да видам. Тамо зората греи душата и сънце светло заедит в гората. Тамо дарбите природна сила со сета раскош ги разтурила. Бистро езеро гледаш белеит или од ветар сино темнеит. Поле погледниш или планина, сегде Божева ја хубавина. Тамо по срце в кавал да свирам, сънце да заедвит, ја да умирам. Ова песна е од нашиот поет Константин Владинов. За него ќе ви раскажувам утре. Би сакал сите да ја научите на памет. Ја научим. Ајде, има ли некој друг да каже песна? Еве јас. Ајде, ако е добра, ќе ја кажеш и на испитот. Стани, клета Македонио, не е време за сон. Стани, мајко Македонио, стани, собуди се. Русите, србите, грците, бугарите, сите се собудија. Добро. Друг пат ке ни ја кажеш целата. Зошто, учителе, песната е многу убава, нека ја кажа докрај. Убава е, деце, убава. Сел може да биде кисел. Ајде, излезете надвор, поиграйте си. Ајде, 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 остави, не може за тоа. Тук слушайте. Се случи многу важна работа. Ајдутите. Ги убија во шумата собирачите на дан. Жити, мајка. Жими, мајка, бе. А ти? Шо го тепа, дедото, ти? Е, ти. Николе. А Нуле, си го видел ли Нуле? Го видел, бе. И што вели Нуле? Абе, не знам како да ви кажам.
Нуне вели да не брзаме. Сега имало некоја нова заклетва за цела Македонија. А имало и организација за целиот народ и за децата. Мене ми е страф. Ке не испратат сите во Сургут. Е, зошто го не испратат? Татко ми така рече. Абе, слушай, ако некој се плаши, не мора. Ние пак ќе се останеме другари. Ама ништо да не прашува. Важи? Важи. Важи. Што ви правите? Како сте? Добро. Како оди со организацијата? Голема врева се крена околу убиството на даночниците. Не можеш ли да го наговориш Ристе војводата да се откаже од одмазда? Ајдутите тешко се одречуваат од своето начело око за око, зап за зап. А вети во иднина ќе слуша организацијата. Се плашам, уште не сме почнале да не се провали работава. А друга неволја ни стапна на шијата, имаме мака со децата. Е. Ајдутската дружина го замешала и детето на Јанаки Карев во одмаздата. За малку ќе настрадаше. Слушај. Ако те распрашуваат во полицијата, рече дека детето било кај тебе во Прилеп, да. Иде да ти донесе писмо. Да, ќе ми раскаже за ова подоцна, да не ја збркаме работава. Сметам, Тошев, децата да ги држеме понастрана од организацијата. Зошто? Како тргнало? Брго ќе се провалим. Не го делам твоето мислење. На нашето револуционерно дело му се потребни помладе генерации. Внимателно насочувајте ги побудните кон организирање ученички и револуционерни кружоци. Но вие стоите понастрана. Е, почнете да речеме со детето на Каревци и со неговите другари. Ваквата работа со младината во Битола се покажа мощно ефикасно. Од кога ќе почнете со еден кружок, кога него убаво ќе го организирате, кога ќе го оформите? Буйров. Добро стори што го пушти детето. Треба да ги гониш ајдутите, а не децата. Така ти се чини, Кајмакам ефенди. Го пуштив детето да ми влезе во капан даскалот. Денес доаѓа тој нивен инспектор. Кој знае каква ујдурма кројат. Тој инспекторот во Прилеп има забркано многу работи. Мораме да бидеме на штрек. Аха, еве го. Доаѓа инспекторот Пере Тошев. Чест ми е, Кајмакам ефенди. Ујрун! Ујрун на по едно кафе. Брзаме, Кајмакам ефенди. Знаете, утре имаме испит. Се надевам дека моите колеги ве поканиле. Имам чест да ве поканам и од моји. Ќе дојдеме. Ќе дојдеме. Тие деца се и наши деца. На царштината. А мене не ме каните, а? Како не, Јузбашу ефенди. Таткото на градот, Кајмакам ефенди, бива ли да оди сам? Збогом. Како ти се види инспекторот? Учен човек. Учен, умен и лукав. Моите луѓе нема да го испуштат од пред очи. Тој е кабил јарамиите да ни ги доведе во градов. Внимавајте добро, не следат. Подобро тука, намекнам да поразговараме. Внатре сме посомнителни. Како сте да работите со градскиот комитет? Веќе го создадовме, само уште не сме спремни за акција. А со жените, колешка? На мртва точка. Патриархални. Симпатизерки има, но сега за сега се уште ништо. Само полека, стрпливо и работите ке тргнат. А ти, Ѓорѓи, не кажа ништо. Што да речам, Пере? Повеќе сум в кревет. Офтика, знаеш.
Не очајувај. Не очајувај, брат. Се подготвивте ли за утре? Внимавајте да не се истрча некој ученик. Такви провокации не би ни требале. Знаете, ке има и представници на власта. Царева силна воља ја расеа темнината, во робска неволја ја расшири светлината. Да е здрав и честит нашиот султан и со него да владее наука и благодет. Аферин, аферин. На подвиг денес сме прозвани, торжествено собрани да вознесеме песни. Да е здрав и честит нашиот Да е здрав и честит македонскиот народ, со него да владее наука и благодет. Зошто не го рече докрај името на султанот? Се збрка детето Каймакам ефенди. Нашири Нур Шакиджихан, Абдул Амид Султан, Халиа Фетхана, Гечти Дихим Шереф Болдум. Аферин, аферин, аферин. Ете, ова дете не се збрка. И тоа зависи од дарбата, Каймакам ефенди. Сите гнасни кеседжи, сите сорти силеджи, удри мачи коли беси, Македонија нек се треси. А пак вие, браќа мили, запрегнете машка сила, Македонија за да биде, за да биде што е била. Самоилов црвен стег, нек се вие, нек се носи. А како ви е овој Самоил? Овој ваш македонски цар. Даскал ефенди. Ништо, Каймакам ефенди. Историја. Ние сме имале свој цар уште пред да дојдат османлиите на Балкан. Ти реков, Каймакам ефенди, дека даскалите ја матат, сите треба да се затворат и сургун да се пратат. Ова ќе дојде до битола. Повалијата! Успокојте се, луѓе! Успокојте се! Не ова ни прв ни последен пат да дојде до вакви недоразбирања. Валијата во битола е разумен човек. Тој знае дека уште пред да дојдат османлиите на Балканов, овде имало и народи и држави. И ние сме имале своја. Историјата е мајка на науката. Таа не смее да се заборава, ниту да се брани. И самите видовте. Инспекторот не се исплаши. Дури го помилува Тирчо по главата. Ну не, ајде да почнеме, а? Ајде, ај. Клетвата ќе ја чита Коле. Еве ти, Коле, дај. А вие сите повторувајте по него. Оп. Се колнам дека ќе бидам верен член. Се колнам дека ќе бидам верен член. На револуционерниот кружок. На револуционерниот кружок. На тајната македонска револуционерна организација. На тајната македонска револуционерна организација. И ќе му служам. И ќе му служам. Според своите сили. Според своите сили. Верно на својот народ. Верно на својот народ. Во борбата за слобода на Македонија. Во борбата за слобода на Македонија. И по цена на животот. И по цена на животот. Нема да издадам тајни. Нема да издадам тајни. Е, а сега... Бакнете ги пистолот и ножот. Се заколка.
се заколнав. Се заколнав. Заколнав. Сега, юнаци, да си изберите водач на кружокот. Се знае, Коле. Добро, сите ли сте за Колет? Сите! Тогаш, честитам, Коле, од сега него ќе го слушате како војвод. Ти ќе видиш врската со градскиот комитет. Добро. А јас со војводата Рист. А ако ви требам, повикајте ми. Три пати ура за револуционерниот кружок! Ура! Ура! Ура!